Во Редици се чека пред откупниот пункт за тутун во општина Карбинци, каде производителите на жолтото злато револтирани чекаат да продадат некоја кутија тутун, и тоа по неисплатлива четврта класа, за да можат да покријат барем дел од направените трошоци. Цело лето мака и пот, напорна работа и труд. За сега цело зимо да чекаат пред вратите на откупниот пункт и да се молат да им се откупи производството. Уште полошо е што со денови не доаѓаат на ред. Овде се цел месец секој ден. И тоа како што велат за ич пари. Еден месец да го продам ја моето производство тука. Имам 3 декара јас. Ја 3 декара имам договор например тука. 13 кутија само дава. Секој ден доаѓам тука кутија, трајам да давам тие още да килажа да помам. Не дава кутија. А вие колко време чекате? Месец ден е веќе. Секој ден тука. Секој ден. 13 кутија тука. Во четврта класа. Само и 200 кг тутун сум продавал. По четврта. Други ништо, не купуваат. Чека, ма тука не може да дојде мерет. Да бара да кажат за... И... Бара да кажат, рето, да знам кога да дојдеме. Сега ќе чекам село месец тука. И па четврта ќе земат. Срамота ваа година. Срамота, бара е там пункта да се затвора и да не донесем ова тутуно, бара. А се ово лето измачима на децата, тоа е ништо. Четврта е колко? 75 динара. Ништо. Кавгите не изостанаа и денеска, бидејќи од откупниот пункт информираа дека тутунот е со слаб квалитет, со што не се согласуваат производителите. Среден квалитет. Шо бе среден? Шо така збориш? Шо така збориш? Не за срам. Бегај тука, бегај. Шо бе бегај? Јали да бе, ти бегај. Па бегај, шо? Зашто така збориш? Те една тутун. Па, скапан ти е тутун, многу не збор. Скапан, а? Да. Ова година има превише тутун и луѓето не знаат што да му прават на тутуно. Договор имат направено како за мала количина. И сега се чудат, се бојат дека не можат да ги го откупат тутун. Дали вие можете да ги откупите сите количини? Или имате одредено? Има одредено колку да се земе тутун. Преку тоа ќе видат. Не се знае, още не е кажено кога и колку да се зиме. Тутунарите крајот на предходната година неколку пати поред излегуваа на протести за зголемување на цената на жолтото злато, но се помирија со фактот дека цената останува иста, а квалитетот во најголем број случаеви е слаб, односно трета и четврта класа. Уште повознемирувачки е фактот што количини има, а откупот е многу слаб, па се трошат денови за да се дојде на ред, па потоа да се дискутира за класата и цената.